Со одигрување на преворот помеѓу женските екипи на Пелистер Валеј и Новграда Студент во Битола, започеват од бекарските возбудувања во рамките од 12-тото коло на Суперлигата на Македонија. Двете екипи се договорија наместо утре, сабота, оваа средба, да одиграат вечерва. Еве ги комплетните двојки за оваа 12-то коло. Македонија Макс, Наковски Волеј, Универзитет Тетово Бами Кор, СВСК Куманово Јанта Волеј и Пелистер Волеј Угада Студент. Утре сабота ги се одиграат и сите надпревари од 12-тото коло во рамките на Машката Суперлига, во која се среќаваат Лирија Лешок, Борец Вардар, Струмица Угада Студент и Шутова Провиштип.